Дали како мал имаше слушано приказни за другите и какви беа тие? Да, имам слушнато приказни за другиот и многу често, кога сум бил мал, приказната за другиот сум бил јас, затоа што имам растено во мешана средина, а имам учено во македонска паралелка, мислам во градинка. И многу често тогаш јас бев другиот, но како расташ и одиш во друга паралелка, се дружиш само со дечиња што зборуваат на ист јазик, гледаш дека приказната за другиот се менува. Ти, Сара, имаш слушнато приказни за другите и какви биле тие? Да, и многу интересно кога другите некогаш било и дел од твојот идентитет. Во превод јас сум била другите, ама никој тоа не го знаел, пошто носам македонски име и презиме. И многу често сум слушала како луѓе зборуваат за другите, а всушност и за мене зборувале без да знаат дека зборуваат глупости. Колку е според тебе важно помирувањето меѓу младите, солидарноста и дали воопшто ги приметуваш во нашето општество како поеми, како пракса? Од целото моје искуство, што сум работел во тема помирување најмногу, мислам дека и ние како општество не сме оделе ни здрав процес на помирување. Имаме различни приказни на тоа што се случило од 1991 наваму, имаме различни приказни на тоа што се случило од 2001 наваму. И ние се уште на некој начин живееме во некои паралелни општества со нашите вистини. А солидарност, не дека не гледам, но гледам дека солидарност се случува само кога истомислици соработуваат или се залагат за едно заедничко или на начин како сакат ова општество да се развие. Според досегашното искуство, работа, зашто си најгорда во твојата кариера? Па на тоа што правам работи со луѓе како тебе, на мрежа Стела, на Сподели авторка, на 5000 книги донирани низ јавните библиотеки и на тоа дека ништо од ова не направи сама, него со една прекрасна група на луѓе кои што ме мотивираат да опстојам. Според тебе, кои се најголемите предизвици помеѓу младите? За мене најголем предизвик за младите е недостаток на меритократија. Ние немаме систем на меритократија во општество, на тоа влијаат многу други субкатегории како корупција, непотизам и се друго што доаѓа, но мислам дека најголемиот предизвик за младите и причината за што најмногу млади си одат од државата е тоа што немаме меритократија. Кога и каде се чувствуваш најбезбедно да бидеш своја? Иако не се чувствувам секаде скроз безбедна, се трудам да го направам тоа заедно со други луѓе на некој свој начин, бидејќи самото постоење некогаш во некои простори е политички акт. И се надам дека еден ден сите ќе се чувствуваат побезбедно да бидат своји насекаде.